Добре дојдовте во Актуелна Тера, еве ги вестите на денот. Утре ФК Пелистер на продажба, стадионот во Битола само за второлигашки надпревари, одлучи ФФМ. Како битолчани се справуваат со инсектите? Отворена земјоделска канцеларија во Битола. Лондон и Вашингтон со предупредување за Македонија. Утре во 14 часот јавно отворање на понудите за продажба на фудбалскиот клуб Пелистер. На претходниот оглас кој беше на крајот на јуни, никој не се јави да го купи овој фудбалски клуб. Општина Битола пред неколку дена го објави новиот јавен повик за продажба на акциите на ФК Пелистер. Ќе се продава 250 обични акции по цена од 6150 денари. Понудениот износ за тековно одржување на ФК Пелистер ќе биде 500.000 евра во денарска противредност со временски период од минимум 6 години. Продажбата на акциите ќе се врши по пат на јавно наддавање со поднесување на затворени понуди. Право на учество имаат сите домашни и странски физички правни лица кои остварили дивиденда или нето приход за физички лица најмалку во висина на една половина од определениот минимален износ за финансирање. Крајен рок за доставување на понудите 9 јули до 13 часот по локално време, а јавното отворање на понудите истиот ден во 14 часот во зградата на Општина Битола. Крајот на минатиот месец беше првиот оглас, но на него никој не се јави за да го купи ФК Пелистер. Остануваме на темата ФК Пелистер и стадионот во Битола. Фудбалската федерација на Македонија во својот извештај вели дека на стадионот под Тумбекафе не може да се играат надпревари од првата лига. Условите се за второлигашки надпревари. На градскиот стадион во Тетово, каде како домаќини се Лач Кендија и Ренова, на стадионот Железарница во Автокоманда, каде домаќини Металурки на Тумбекафе во Битола, не може да се играат надпревари од првата лига, утврди ФФМ согласно извештајот на телото за инфраструктура. Управниот одбор на ФФМ го усвои извештајот за стадиони на телото за инфраструктура при фудбалската федерација на Македонија во однос на исполнување на предвидените услови и критериуми за одигрување на надпревари од првата и втората лига, според кои сега Шкендија, Ренова, Металург и Пелистер нема да може на своите терени да играат прволигашки надпревари. Интересно е дека на Железарница едве може да се играат и второлигашки дуели доколку се исполнат некои услови за реконструкција на стадионот. Единствен стадион во Македонија кој исполнува максималните услови на кои може да се играат и европски надпревари е Националната арена Филип II и никој друг. Од прволигашките екипи покрај Вардари работнички кои се домаќини на Филип II, услови за прволигашки фудбал ги исполнуваат и стадионот во Кратово со Силек, стадионот Кукуш во Турново каде ќе игра Хоризонт, градскиот стадион во Штип каде ќе игра Брегалница и стадионот на Македонија Ѓорче Петров во Ѓорче Петров каде како домаќин ќе биде Тетекс. Со тоа што сите овие 4 стадиони мора да исполнат до 1. септември 2014 година, дополнителни услови за покривање на одредени забелешки утврдени од телото за инфраструктура при ФФМ. Прволигашки услови исполнуваат и Пробишти, Кочани, Велес, Прилеп, Струмица и Куманово. Од домашните стадиони прволигашки фудбал повторно со одредени утврдени забелешки може да се игра уште на само 7 стадиони. На стадионот Борис Трајковски во Маджари, стадионот во Пробиштип, градскиот стадион во Кочани, градскиот стадион во Велес, стадионот Гоце Делчев во Прилеп, стадионот Младост во Струмица и стадионот Башкими во Куманово. Гостиори Врапчиште не исполнуваат услови и за второлигашки фудбал. Околу состојбата на стадионите за второлигашките екипи, надпревари од втората лига може да се играат на стадионот Чаир во Скопје, во Ѓевгелија, во Боговиње и во Охрид. Дел од второлигашките екипи не може да играат фудбал на своите стадиони, таков е случајот со второлигашот Младост Царев Двор, но и со стадионите во Гостиор и во Врапчиште кои не ги исполнуваат условите ниту за второлигашки фудбал. На стадионот во Битола може да се играат само надпревари од втората лига. Потребно е да се направи комплетна реконструкција на просториите во подтрибинскиот простор, поставување на седишта на трибините, како и континуирано одржување на теренот за игра. Пристапот до стадионот мора да се уреди. Потребно е да се обезбеди континуирано одржување на теренот за игра, како и чисти хигиенски простории. Да се прибави план за евакуација и останата документација поврзана со безбедноста. Битолскиот прволигаш Пелистер не се откажува од својот стадион Тумбекаф и покрај тоа што со последната одлука на управниот одбор на фудбалската федерација на Македонија, нови стадион не може да се игра прволигашки фудбал.
Од Општина Битола, која е собственик на клубот, информираа дека се запознати со ситуацијата веќе неколку недели и работат на отстранување на недостатоците за да има минимални услови за одигрување на прволигашки надпревари под Тумбекафе. Општината е оптимист дека ќе ги санира недостатоците до почетокот на првенството. Главен проблем се соблекувалните потребински од простор и влезот на стадионот. Пред неколку години беше направена санација на стадионот, но сега е потребна нова, стои во објаснувањето на Општина Битола. Нема закана за тероризам, оценува Министерството за внатрешни работи. Портпаролот на МВР и помошник министер Иво Котевски вели дека нема закана од тероризам, односно посериозен безбедносен ризик, додавајќи дека не може да го коментира предупредувањето на британската амбасада до британските граѓани, дека доколку патуваат во Македонија треба да бидат внимателни поради основана закана од тероризам, затоа што МВР не коментира ставови и оценки на амбасади. Ја следиме во целост безбедносната состојба и во земјата и во регионот и разменуваме информации со сите партнери, не само со земјите од регионот. Во моментов нема посериозен безбедносен ризик, но се разбира, подготвени сме да делуваме доколку постои потреба од наше ангажирање. Македонија е дел од глобалната коалиција за борба против тероризмот и се соочува со сите предизвици како и сите други земји, изјавува Котевски. Британската амбасада во Скопје вчера до своите граѓани упати предупредување за опасност од тероризам во Македонија. Предходно сте департментот ги предупреди своите граѓани на протестите во Скопје, Дебар, Гостивар, Кичево, Куманово, Охрид, Струга и Тетово. Маја Богоевска. Американскиот стејт департмент и британската влада ги предупредуваат своите државјани за протестите во Македонија. Стејт департментот ги предупредува своите граѓани на протести во Скопје, Дебар, Гостивар, Кичево, Куманово, Охрид, Струга и Тетово. Во Македонија во последните години нема регистрирано јавно насилство од широк размер, иако имало случаи каде протести прераснале во локализирани насилни инциденти. Пореметување на собраќајот не е нешто што се случува ретко за време на демонстрации, особено во близина на центарот на Скопје. Би сакале да ги подсетиме граѓаните на САД дека дури и собери кои се предвидени да бидат мирни, може да ескалираат во насилство. Избегнувајте ги регионите каде има собери и бидете предпазливи во близина на какви било собери, протести или демонстрации, соопштува State Department-от. И британската влада на интернет страницата објави предупредување во однос на патувањата на своите државјани во Македонија. Повеќето посети во Македонија се непроблематични. Повремените акти на насилство и криминал генерално не се насочени кон странските гости. Најавено е одржување секојдневни протести во попладневните часови во текот на јули, во центарот на Скопје и други градови во Македонија, главно во северозападниот дел. Проверете ги локалните медиуми и избегнувајте какви било демонстрации или големи собери. Особено внимавајте доколку патувате во северните и западните погранични региони. Постои основана закана од тероризам. Иако не е веројатно дека ќе има напади, тие би можеле да се случат на места со странски патници, се вели во сообщението на британската амбасада во Скопје. Битолчанец уплатил 43.000 долари за кафе од Уганда, парите завршиле на приватна сметка. На 7 јули година во 15 часот во СВР Битола, лицето со иницијали ПГ од село Вардино, основач и управител на фирма, пријавил дека на 26 јуни оваа година склучил електронски договор за продажба со фирмата Кибоку од Уганда, од која и предходно набавувал кафе. Истиот ден испратил по електронска пошта профактура на вкупен износ од 43.008 американски долари, која била пресретната од непознато лице, која ја преправило во делот на жиросметката, при што истиот бил доведен во заблуда дека плаќа на вистинската жиросметка. По неколку дена тој стапил во контакт со вистинскиот представник на фирмата Кибоко, кој му кажал дека е измамен. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. За истражувањето на минатото во наредната најава. Се истражува неолитот во могила. И за други теми покуса да пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: со што се борите летово? Со топлото време, со комарците и инсектите, со поскапувањата? За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија.
Општина Битола пред неколку дена го објави јавниот повик за продажба на акциите на ФК Пелистер, ќе се продава 250 обични акции по цена од 6150 денари. Јавното отворање утре во 14. На градскиот стадион во Тетово, каде како домаќин се во Шкенди и Ренова, на градскиот стадион Железарница во Автокоманда, каде домаќин е Металур и на Тумбека во Битола, не може да се играат над превари од првата лига, утврди ФФМ. Израел почна голема офанзива против Хамас во појасот Газа. Армијата објави дека од воздух и море нападнала 50 места и се подготвува за копнена инвазија. Кај жена од Ниш која се вратила од одмор од Грција, потврден е вирусот на Западен Нил. За уште три лица кои имаат симптоми се уште нема потврда дали се заразен, јавува Блиц. Живописно село на италијанските Алпи огласено на продажба. Почетната цена е 245.000 долари. Кокошки заразени со салмонела се појавија по пазарите на Европската унија. Се знае само дека потеклото на заразените птици е од Полска. Освен во пилешкото, заразата е откриена и во мисиркините производи од истата земја. Именувањата на замениците министри се очекува да се случи на собраниската седница закажана за 10 јули в четврток. Премиерот Никола Груевски ја достави листата до парламентот. Во поделбата на места влегува и партијата на Стефче Акимовски Гром, која на последните предвремени парламентарни избори освои едно пратеничко место во првата изборна единица. Новинарот Зоран Петров од Демократскиот сојуз ја напушта заменичката функција во ресорот за надворешни работи, а на негово место доаѓа неговата сопартика Драгана Киприановска. Нов заменик министер за одбрана е експратеникот на ДУИ струшкиот лекар Армен Лабуништа, додека досегашниот втор човек во овој ресор и генерален секретар на ВМРО ДПМН Емил Димитров седнува во пратеничките клупи. Досегашниот министер за образование Спиро Ристовски веќе му ја препушти фотелјата на Абдулаким Адеми, но останува во ресорот како негов заменик. Ново име е Ниметула Халими, кој е предложен како заменик на досегашниот министер за транспорт и врски Милијана Киевски, додека во ресорот локална самоуправа ќе седне Љупчо Пренџов од Гром. Поранешниот министер за одбрана и досегашен втор човек во Министерството за земјоделство Зоран Конјановски заминува од извршната власт. Негов наследник е поранешниот директор на Централниот регистар Ванчо Костадиновски, кој седнува на заменичкото место во земјоделие. Во останатите ресори остануваат старите кадровски решенија. Битолчани се справуваат кој како знае со инсектите. Надлежните велат дека погодните климатски услови ги размножија комарците и најавија во втората половина на месецот уште една дезинсекција. Оливера Михајловска. Деновиве зимјава беше алармирана од можната појава на азиски стршлен, најсмртоносниот вид на инсект во светот. Не стивнуваа и дојавите реакциите на граѓани дека имаат забележено зголемено присуство на инсекти, посебно муви, комарци, оси и стршлени, на што од Центарот за јавно здравје велат дека причината за нивното зголемено присуство се многу погодните климатски услови. Денеска граѓаните што ги анкетиравме со различни ставови за инсектите, или не ги забележале, или си се добро заштитени па немаат мака со убоди. Имаше нешто малце, само не е баш толку, кашто сум јас. Во кој дел живеете од градот? Во Кравари живееме. Да. Што забележувате најповеќе? Па комарци има. Комарци има доста, има гасенци, има полиција го подрвава. И редовно нападат. Како се справуват? Еми како, ете така со затворање прозори, затворање врати. Ги бркаме, нешто со прскање, со спеон, али треба да се испрска, треба државава да преземи мерки. Па не живеем тука, сега сум доеден. Не забележавте инфекти, комарци, муви? Не забележав, не. Не? Имаме. Како се справуват? Никако. Немам никакви проблеми, јас со инсекти, да ви кажам. Немам, не знам, не сум и алергичен толку на тие инсекти. А не, не, не. Немам, не, не. Не, господине, немаме забележано ништо до сега. Првата фаза на дезинсекција во општина Битола се изврши на крајот на мај и е една од ретките општини каде се врши ларвицидно третирање кое е од големо значење. Дезинсекцијата се врши со еден од најсовремените апарати моментално кој освен центарот во Битола го има и центарот во Скопје. Предвидени се три фази на дезинсекција, но ако и септември е топол, ќе се размислува и за четврта фаза. Втората фаза е предвидена во втората половина од овој месец. Освен во општина Битола, редовно третирање се врши во општините Могила, Кичево и Ресен.
И на крај, што треба да правите ако ве касне оса или стршлен? Овој совет доаѓа од пчелар кој што го пробал и потврдува дека дава одлични резултати по убодот од овие инсекти. Ке си помогнете лесно ако имате андол или аспирин таблети. Едноставно навлажнете ја таблетата и поставете ја на местото на убодот. На тој начин ќе го спречите отокот, а ќе изостане и болката, советува овој пчелар. И редовниот совет, побарајте лекарска помош. Македонски и словенички тим археолози започна истражување во могила на локалитетот кој представува една од најкомплексните неолитски населби во Пелагонија. Населбата припаѓа на Велушко-Породинската културна група, која подоцна во праисторијата може би била населена од друг народ. За повторно во средниот век нови народи да ја доселат и да го формираат денешното село, велат археолозите. Маја Богоевска. На локалитетот могила во тек се археолошките ископувања на неолитската тумба. Според археолозите се работи за локалитет кој представува една од најкомплексните неолитски населби во Пелагонија и заслужува подетално проучување и анализа на културното наследство поврзано со овој период и регион. Истражувањата на македонскиот и словенечкиот тим предводени од Гоце Наумов од Универзитетот Евробалкан и Аленка Томаш, Универзитет при Приморска, се насочени кон утврдувањето на материјалната култура и општествените форми на неолитски заедници кои ја основале и развивале оваа населба. Селото Могила лежи врз 6 тумби во самиот Татар и уште 2 тумби на периферијата, што во моментов е најголем број тумби во Пелагонија концентрирани на едно место. На некој начин тоа ни даде индикација дека тука имало прилична динамика во преисторијата, може би подоцна во средниот век, и решивме една од тумбите, тоа е оваа така наречена школска тумба која се наоѓа под школото, тоест и од неговата лева десна страна. Да направиме неколку сонди и да пробаме да видиме што всушност се случувало овдека од неолитот до современото село. Дојдовме до одлични сознанија кои го потврдуваат она што е пронајдено и во предходните кампањи кои се одвивале во 70-те години. Така да благодарение на Драгица Симоска и Војслав Санев успеваме да ги потврдиме нивните сознанија кои тие ги поставија во тие 70-те години, подоцна во 80-те години. А тоа е дека всушност се работи за мошен интерес на неолитска населба од раниот и подоцна, може би средниот неолит, тоа треба да го утврдиме подоцна, која и припаѓа на така наречената Велушко-Породинска културна група. Странските археолози одушевени од македонските археолошки потенцијали. Македонија представува едно од најзначајните места за познавање на неолитот во Југоисточна Европа, па и пошироко. Всушност, она што го работиме во Говрлево, сега го продолжуваме тука, бидејќи овие два региони се доста различни по начинот на населување и по сите други карактеристики. Тумбата во Могила се наоѓа во дворот на локалното училиште. Сте очекува ова истражување да го привлече и вниманието на туристите. Истражувањата значи почна и кажуваат дека имаме нешто преисториско точно на ова тло на село Могила. Мислам дека тоа е еден показател дека Могила не е од вчера, дека не е од пред некој време, дека е многу одамна овој локалитет населен. Мислиме дека Могила ќе биде една од општините од село Могила кој што ќе биде преисториско, да речеме, најстарата би рекло општина или село Могила во Република Македонија. Покрај овој локалитет, значи во близина не имаме Тара Доборска тумба и мислам дека Могила точно ќе има едно добро истражување, археолошко истражување. Понатаму, значи мислам со ова истражување дека ќе привлечеме доста туристи кои што ќе посетат овој локалитет и би рекле ќе направиме на мала Хераклеја во општина Могила, во село Могила. Покрај археолошките активности, истражувачкиот тим заедно со локалната самоуправа и вработените во училиштето Гоце Делчев во Могила се насочени и кон запознавање на местното население и учениците со предисторијата на општина Могила. За таа цел предвидени се предавања во општинската зграда, работилници со учениците со цел да се зголеми интересот на локалното население за зачувување и презентирање на предисториското културно наследство во Пелагонија. Во улицата кај Звончарите денеска Сдруженијето Пелагониски рекордери отвори земјоделска канцеларија. Велат покрај совети за земјоделците, таму ќе нудат и правна помош. Оливера Михајловска. Денеска Сдруженијето на земјоделци Пелагониски рекордери, кој број околу 40 на членови, со молитва осветија просторија, отворија канцеларија. Едноставно, за да се почне да се работи, да луѓето земјоделците да има каде да се соберат, да знаат каде да најдат, да прашаат, да се консултират и така натака. Ова сдружение покрај што ќе се грижи за унапредување на земјоделието,
ќе пружа правна помош на земјоделците, ќе пружа економски совети на земјоделците и ќе пружа нормално со овластените институции, со Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделие, со Министерството за земјоделие и одредени разрешување на одредени проблеми од стручен аспект. Ќе се држат советувања. И да напоменам, бидејќи вие како средство за информирање, имаме намера да издадеме информативно гласило од областта на земјоделието. Ние имаме добро искуство од подамна и таа работа ќе можеме да ја работиме. Битола е единствениот град кој единствено има и клуб на земјоделци. Моментално имаме околу 40 членови и тоа големи производители. Мислам, не ги делиме ние на големи и мали производители, ми ќе во главно се поголемите производители во Пелагонија. И токму намерата на ова здружение не само од ИПАРК програмите да посредува, туку од сите програми што ќе следат понатаму да посредува, бидејќи сметаме дека имаме и стручни квалитети и можности тоа да го чини. Од клубот и здружението велат канцеларијата ќе биде место каде ќе може земјоделците да се собираат, да се обратат доколку имаат некакво прашање поврзано со земјоделието. Повторно се разговорува Блискиот исток. Голема офанзива. Израел го бомбардира појасот Газа. И за други вести од светот, покусата пауза, останете со нас. Айри Демировски, низ призмата на музиката. Изложба на Омер Калеши, пред Битолчани. Гостување на драмски театар со представата Чија си. Фактор жена во рамките на Битфест. Најголемите хитови на Сидо на плоштадот Магнолија. Израел рано утро обочна голема контраофанзива на појасот Газа по лансирањето 85 ракети кон јужен Израел во понеделникот. Најмалку 14 луѓе се повредени додека израелските авиони вршат воздушни напади врз цели на Хамас, пренесува лондонски Гардијан. Ракети напади имаше повеќе во последните неколку недели поради напнатоста по убиството на тројца млади евреи, зашто е обвинет Хамас и убиството од одмазда на едно палестинско момче кое го призна еврејските екстремисти. Речиси 300 ракети минофрлачки гранати се испукани врз Израел во последните недели, а само во понеделникот бараш од 80 проектили, вели војската. Израел одговори со десетици напади од воздух и во понеделникот уби, како што тврди, 8 палестински екстремисти. Портпаролот на војската, подполковникот Питер Лернат, рече дека тие од Хамас го избраа правецот на ескалација и дека акцијата ќе продолжи се додека ќе сметаа дека е необходна. Ние не очекуваме дека оваа мисија ќе биде кратка, вели тој. Меѓу 50-те места што ги гаѓа војската утринава биле 4 куќи, наводно со екстремисти, 3 нивни имоти, 18 скриени лансери на ракети. Властите на Газа велат дека за време на нападот само се ранети 9 палестински цивили. Председателот на Палестинската самоуправа, кој има влијание за сега само во палестинската еклава, западни од брег на реката Јордан, Махмуд Абас, побара Израел веднаш да ја прекине големата воздушна операција покрената во текот на ноќта врз другата палестинска енклава појасот Газа, која е под контрола на исламистичкото движење Хамас. Палестинскиот председател Махмуд Абас побара од меѓународната заедница веднаш да интервенира за да ја сопре опасната ескалација која би можела да предизвика уште поголеми разорувања и нестабилност во регионот, се наведува во сопштинието што го цитира Associated France Press. Абас истакнува во сопштинието и дека палестинската самоуправа им упатила повици на арапските челници за да извршат притисок врз Израел да се сопрее неговата воздушна офанзива врз Газа. Палестинската ослободителна организација ФАТА, која што ја води Махмуд Абас, на 23 април склучи договор за помирување со Хамас, со кој се надминаа политичките поделби настанати по неколку месечниот оружен судир меѓу двете движења од 2007 година, кога беа поделени и нивните влијанија на западниот брег и во појасот Газа. Овој договор, според кој треба се формира палестинската технократска влада од неполитички личности, која што ќе ги спроведе се палестинските избори, всушност ги прекине израелско-палестинските мировни преговори, бидејќи Израел Хамас го смета за терористичка организација, која што не го признава постоењето на еврејската држава. Четворица чешки војници загинале, а еден е ранет во напад на бомба самоубиец кај базата Баграм во Афганистан, соопшти Генерал штабот на чешката армија во Прага.
Војниците биле задолжени за обезбедување на базата кај главниот град Кабул, биле нападнати кога дошле на местото од каде што талибанците пред 2 дена истрелале ракета врз базата. Бомбата експлодирала кога чешката патрола излегла од оклопните возила во близина на едно село. Во Афганистан е соопштено дека во тој напад загинали 16 луѓе, четворица странски војници, двајца полицајци и 10 цивили. Талибанците ја презеда одговорноста за нападот. Скандал во Велика Британија, пратеници и министри силувале деца. Најмалку 20 истакнати личности, меѓу кои поранешни пратеници и министри, со децении злоставувале деца, тврди поранешен функционер за заштита на децата. Питер Меквели, чие обвиненија резултираа со полициската истрага во 2012 година, рекол дека мојкната елита педофили извршувала најлош облик на злоставување. Тој исто така рекол дека постојат докази дека голем број политичари се вмешани во мрежата на педофили. Мислам дека зборуваме за околу 20 луѓе кои се директно вмешани и уште поголем број луѓе кои знаеле за тоа. Биле во позиција да реагираат, а не преседе ништо, рекол Меквели. Тој додал дека некои од луѓето за кои верува дека злоставувале деца се веќе мртви. Силен тајфун го погоди јапонскиот остров Окинава. Тајфунот го погоди јапонскиот остров при што бил парализиран транспортот, а американската војска која има база таму била принудена да ги откаже сите активности. Властите соопштија дека 10 луѓе биле повредени. Јапонската метеоролошка агенција соопшти дека тајфунот Неугори се движел со брзина од 194 км на час со налети од по 240 км на час, што го прави еден од најмокните тајфуни кои ја погодија земјата за време на летните месеци. Бројот на жртвите од силниот земјотрес кој што во понеделникот го погоди подрачјето на гватемалско-мексиканската граница се искачи на 5, од кои едно е новороденче, а повредени се 26 други лица, соопштија властите во двете земји. Според податоците, магнитудата на земјотресот била 6,9 степени по Рихтер, а епицентарот на потресот бил во мексиканската сојузна држава Чиапас. Земјотресот е регистриран во 11 часот по локално време 47 км јужно од Тапачула во Чиапас, а епицентарот бил на длабочина од 92 км. Како што пренесуваат агенциите, претседателот на Гватемала Ото Перес Молина на пресконференција соопшти дека новороденчето починало во близина на местото Сан Маркос, кога врз него паднал дел од таван. Покрај тоа било штетен десетици домови и многу други објекти кои што луѓето морале да ги напуштат поради сериозните оштетувања. Билансот на жртвите во Гватемала е 3, а повредени се 20 луѓе. А сега за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево.
Овде е крајот на денешниот актуел, се гледаме утре во 5 до 5.